ВМРО-ДПМНЕ за предвремени парламентарни избори е подготвена уште утре, изјави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Видете, ВМРО-ДПМНЕ е спремен да оди на избори утре. Не е тоа проблемот, дали ние ќе одиме сега. Дали треба да потрошиме уште 10 милиони евра пари на граѓаните, ваши пари, да застане системот, да не испорачуваме реформи, за да уште еднашка СДСМ се соочи со уште еден голем пораз, овој пат мислам дека ќе биде поголем од тој кој што го има пред 6 месеци, или да избереме опција да работиме 4 години и така натаму и така натаму и да ги засукаме ракавите за доброто на граѓаните, јас би ја одбрал втората опција. Сепак, фрлената ракавица за предвремени избори од Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ е прифатена. Не верувам дека е прифатено од СДСМ и од ДУИ, бидејќи тогаш видовме како потонаа во собраниските столчиња кога практично ги извадивме на површина. Оваа влада има четиригодишен мандат од граѓаните, легитимитет, треба да ги засукаме ракавите и да работиме за доброто на сите граѓани, тоа е оваа политика. Ако влегуваме во таква вертиго, тогаш, не знам, нема да успееме да ги постигнеме целите. Наша цел е да донесеме нешто добро за граѓаните и тоа го правиме секој ден. На истата тема и од овие причини, Мицкоски со препорака до опозицијата. Јас би им посакал и на двете, еве, поголеми опозициски партии, во својата опозициска коалиција, тие две политички партии заедно со една помала политичка партија да програмски се освежат, кадровски се освежат и тоа да го покажат на следните локални избори. И тогаш можеме да зборуваме за дали ќе има потреба или ќе нема потреба од предвремени парламентарни избори.